Никој не смее да има плата пониска од минималната. Ако во регионот медицинските сестри земаат 650 евра, доктор специјалист достигнува плати до 1000 евра, тоа не е случај во Македонија. Велот од самостојниот синдикат на универзитетските клиники и новоформираниот одбор Хипократ, кој се приклучува кон синдикатот и заедно ќе се борат за исполнување на нивните барања. Велот дека има случај на клиника каде дел од вработените земаат од 15.900 денари до 18.000 плата. До 1 септември им дадоа рок на надлежните да го исполнат ветеното. Со августовската плата да се изврши тоа усогласување со минималната. Тоа не се реши пред покачувањето најавено во септември, ние ќе почнеме да ги користиме сите законски акти и прописи, а тоа значи дека може да има приватни и колективни тужби до Фондот за здравство и до Министерство за здравство, а во согласно со членството, со консултации со членството, може да почнат и протестите. Дел од докторската фила вела дека треба да се обрне внимание на студентите за време на образовниот процес. Се ставаат несоодветни кадри, луѓе од штабови. Незадоволството расте кај оние кои сериозно се посветувале за време на студиите и потоа. Се договоривме заедно со синдикатот во најкраток период, тоа е некаде до почеток на септември, да се организира заеднички состанок со лекарската комора, со комората на сестри и со македонското лекарско друштво, на кое што сите овие проблеми за кои што ние како иницијативен одбор веќе пишувавме да се стават на маса и еднаш за секогаш да се разрешат. Доколку се усогласат коефициентите, државата ќе ја чини 2 милиони евра годишно. Медицинскиот персонал последен пат излеза на протест пред 4 месеци поради доцнење на јануарските плати заради хакерскиот напад на Фондот за здравствено осигурување. И тогаш беше нагласено дека бараат покачување на платите.